Штипското село Љуботен конечно ќе добие водоводна мрежа. Парите за неговата изградба општината ги обезбеди преку Бирото за рамномерен регионален развој, но учество од општинскиот буџет има и локалната самоуправа. Потпишавме договор за изградба на водовод во Љуботен, така што околу 450.000 денари потпишавме договор со Бирото за рамномерен регионален развој, кој што ги добивме како средства, дополнително со кофинансирање од општина Штип некаде речиси 800.000 денари ќе биде изградбата на овој водовод. По потпишувањето на договорот, општината веднаш ќе објави тендер за што побргу овде да се започне со работа. Веќе од понеделник ќе се распише тендерот, тоа е завршена работа и очекувам дека од понеделник ќе биде распишан тендерот и веднаш ќе влеземе во реализација на водоводот и санација на бунарот во Љуботен. Инаку, според последниот попис, во ова село живеат 40-тина жители. Целта на општината е со подобрување на условите за живот во руралните подрачја, нивниот број да се зголеми.